По вчерашната најава дека започнуваат градежните активности за реконструкција на кровот на Штипската гимназија „Славчо Стојменски“, денеска реакција пристигна од Општинската организација на СДСМ Штип. Прашуваат дали овде треба да се очекува да никне нова дивоградба. Дали да очекуваме да никне нова дивоградба со средства наменети за санација на кровот на гимназијата, како што беше случај во минатото? Иако уште пред неколку години владата предводена од СДСМ обезбеди средства за реконструкција на кровот на гимназијата, видовме дека тие средства се злоупотребуваат. Наместо вложување во санација на кров, локалната власт на ДПМНЕ на сомнителен начин ги пренамени овие средства за изградба на фонтана на место каде веќе постоеше фонтана и, што е најзагрижувачки, надвор од имотот на самото училиште, стои во реакцијата од СДСМ. На СДСМ како политичка партија во Штип не ѝ останува ништо друго, освен да се сеќава на своите имагинарни желби кои сакале, но не ги реализирале од само ним познати причини, додека биле предводници како на локалната, така и на централната власт, вратија од ВМРО-ДПМНЕ Штип. Најнов пример за ова е реконструкција на кровот на Штипската гимназија, нешто што не било променето неколку децении наназад. Јавноста добро знае дека градоначалникот Иван Јорданов и владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ секојдневно реализира проекти кои се реални и видливи за сите, а за жал политичкиот противник, изненаден дека проектите се резултат на работа, а не на желби, повторно се јавува со соопштение за да го пополни денот. Во оваа прилика им ветуваме дека проектите ќе продолжат и во иднина да се остваруваат и им дозволуваме да истите ги нотираат и бележат, затоа што тоа е единствено што може да го понудат, со надеж дека можеби ќе научат како се гради довербата на јавноста во еден политички субјект, вратија од ВМРО-ДПМНЕ Штип.